По вчерашната реакција организирана од господинот Здравко од Облешево и манипулацијата дека нема вода, каналите не се исчистени и слично, одговорно демантирам и тврдам дека во подготвителната сезона се исчистени над 250 километри земјена каналска мрежа и 10 километри речни корита. Водата ја пуштивме на време, а точните датуми за пуштање заеднички беа договорени со земјоделците во зависност од спремањето на земјоделските површини, а исто така во обзир беа земени и временските услови, поточно ниските температури и врнежите во припремниот период на површините, кои направија дополнително отежнување за спремањето на површините на некои полиња. Поголем дел од површините се посејани, а околу 20 мај по планот ќе бидат посејани околу 90% од површината, што во споредба со изминатите години порано ќе биде завршена сеидбата. Земјоделците кои рано ги припремаат површините ќе мора да бидат спремни за доработка поради плевелите кои за неколку дена на јако сонце излегуваат на површина, или да го следат пуштањето на водата, а пред се бидејќи наводнувањето е по природен пат од земјени канали и од нива во нива, последната обработка и прскањето да се врши неколку дена пред да влезе вода во површините. Сепак зборуваме за комплексно наводнување по земјени канали, а не од вентил до секоја површина. На информацијата од првите луѓе на општината Чешиново Облешево дека раководителот го нема на терен и во канцеларија, а го има на приватна работа со трактор од кој солидно заработувал, можам слободно да се изјаснам и да го демантирам првиот човек на општината дека за време на работата постојано сум на терен, а помалку во канцеларија, согледувајќи ги и решавајќи ги проблемите околу текот на наводнувањето, кои нормално ги има и ќе ги има, а ние како институција ги решаваме на време, а тоа ќе го докажеме со навремената сеидба. После завршувањето на работното време, дали ќе работам со ласер или друго, тоа јас одлучувам. Грижете се за вашите проблеми. Решете го проблемот со водата за пиење во село Спанчево, водостопанство ги решава своите проблеми, господине градоначалник, се вели во реакцијата од директорот на водостопанство Брегалница Дени Митров.